Од 3 до 7 денари поскапуваат дериватите од полноќ. Регулаторна ги донесе новите цени на бензините и дизелот откако владата донесе одлука за намалување на акцизите за 1, односно 2 денари, а собранието ја продолжи кризната состојба за нови 90 дена. Од утре, безоловното гориво 95 октани ќе се продава по цена од 90 денари за литар. 98 октанскиот ќе чини 92 денари литар, а 1 литар евродизел ќе се продава по цена од 94 денари. Најголемо поскапување има кај екстра лесното масло за домаќинство, 7 денари, додека мазутот ќе поскапи за 3,2 денари. Од регулаторна соопштија дека цените се зголемуваат во просек за 5,88% споредено со цената на 13 јули и додаваат дека тоа е значително помало од зголемување на референтните цени на нафтените деривати на светските пазари, кои изнесува од 9% кај бензините до 15% кај дизел горивото. Владата на денешната седница донесе одлука со која се намалуваат акцизите кај бензините за 1 денар и 2 денари кај дизелот, а одлуката беше инкорпорирана во финалната цена на регулаторната комисија. Во петокот владата донесе одлука за продолжување на кризната состојба за нафта и нафтени деривати заради можност за настанување на пореметување на снабдувањето, а денес собранието со 88 гласа за ја продолжи до 20 октомври.